Почитувани сограѓани, во деновите кога ја испраќаме старата и се подготвуваме за предизвиците што со себе ги носи новата година, сакам да ви се обратам и да ви ги пренесам моите најискрени желби, пораки, надежи и честитки по повод претстојните празници и годината што иде. Да бидеме сите здрави и среќни, со добра мисла да ја започнеме годината што иде. Успеси на сите полиња да бележиме, да се развиваме, да напредуваме. Крајот на годината вообичаено е време кога ги сублимираме резултатите од претходната и ги планираме чекорите за наредната. 2017 година ќе ја паметиме по многу нешта, од кои некои биле добри, некои помалку добри, а некои дури и лоши. Ниту едните, ниту другите можеме или смееме да ги заборавиме. Треба да бидеме мудри и да извлечеме поука. Да учиме од грешките, за да не ги повториме. Доброто да го направиме уште подобро, а успешното да го зголемиме повеќекратно. Пред нас е година во која ќе имаме прилика на дело да ги спроведеме нашите заложби, да ги реализираме нашите идеи и планови. Година во која сите заедно ќе направиме сѐ што е во наша можност да ни биде животот поубав, посреден и посреќен. Годината што иде да ја дочекаме подготвени за новото, со идеи за подобар живот, со позитивна енергија и подадена рака кон секој и за секој. Само така ќе ги отвориме портите кон подобра иднина и благосостојба за сите граѓани на оваа наша мала, скромна, но со огромни потенцијали општина Василево. Со оптимизам и верба да зачекориме во годината што иде. Почитувани сограѓани, нека ни биде среќна и берекетна новата 2018 година и празниците што идат.